Добро вечер, драги малишевци. Добро вечер, гости и поддржуватели на нашата денешна манифестација. Горди сме, овој пренос го следат преку 200 милиона преку интернет. Денеска бевме домаќини кои доброволно дојдоа, кои дојдоа да не спојат и да видат едно мало место во кое има љубов кон младите, луѓе кои ги поддржаваат. И тоа го дозна по трет пат, а се надевам дека идната година ќе биде уште на светско ниво. Видете колку застави има зад нас, колку народи, преку 300 милиона се претставници овие тука на спортските екипи кои денеска се бореа за пехарот на Зегин Опен 2024 година. Драги малишевци, да бидеме уште еднаш погорди. Дајте да градиме мостови, а не да рушиме. Овие мостови, овие застави што ги гледаме се порака до сите кои не го сакаат мирот, кои не го сакаат соседството. Затоа ве молам, еден аплауз прво за гостите, учесниците кои дојдоа. Имаме кои патуваа по 6000 километри, возеа ауто да дојдат на овој собир. Затоа сакам да го посебно потенцирам дека тоа е рано на некоја рекордна, како да речем, дисциплина, која веројатно ќе биде забележана во аналите на анализаторите. Драги малишевци, уште еднаш да се споиме, да ги поддржиме и денеска и сите пеачи кои ќе дојдат овде ова вечер да не забавуваат, така да овој е втор пат, мислам, овој познат состав, кој секој пат ги развеселува нашите малишевци. Имајте добра вечер, добро расположение, сите ќе бидеме заеднички подобри и сите ќе бидеме со перспектива. Добра вечер и убав провод. Фала. Сега ги поканувам сите членови на пингпонгарскиот клуб Зегин од Берово да се качат на сцената, а дозволете ми да го поканам на сцената и човекот кој со големо внимание и посветеност го одржува најуспешниот клуб во Македонија, ППК Зегин Берово, тренер и втор родител на членовите во клубот, Јован Ковачовски. Повелете сите заеднички да му ја врачите плакетата на господин Благоја Механџиски Зегин како знак на благодарност за неговата неизмерна поддршка. Добро вечер, беровчани, добро вечер, Македонци. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на сите играчи кои дојдоа од 12 држави на нашиот голем турнир Зегин Опен 2024 година. Како претставник на клубот Зегин Берово, сакаме во име на децата да му се заблагодариме на човекот со најголемо срце во Македонија, господинот Благој Механџиски Зегин, за сето тоа што го прави за нас, а тоа и за сите вас. Благодариме од името на децата. Механџиски Зегин, затоа што ни давате најголема поддршка и инспирација, затоа што не мотивирате да бидеме најдобри, затоа што сте лидер на лидерите и човек со големо срце и душа, од пингпонгарите и тренерите на ПИМ Зегин Берово. Посебно сакам да им се заблагодарам на екипата која беше на кормило на лидерството на овој тим, кој за неполни три месеци се врвна во европските првенства. Пример како со труд се постига, затоа и препорачувам, следете не, заеднички пак ќе бидеме појако, да видиме дека Малишевијата има многу кадри и во науката, и во фармацијата, па и во спортот. Благодариме. Благодарение на господин Благоја и компанијата Зегин, како единствен спонзор на меѓународниот турнир во пинг-понг Зегин Open 2024 и на вечерашниот концерт, ќе имаме чест да уживаме во музиката на двајцата браќа Стефан и Мартин Филиповски. Односно, ќе уживаме во звуците на македонската музика на групата Next Time, дуо кое за прв пат се појавува под ова име на почетокот на 2008 година. По само осум месеци од нивното појавување, го имаат издадено нивниот прв албум и се стекнаа со огромна популарност, а денес се важен дел од македонската музичка сцена. Ви благодарам, драга публико, а сега ве оставам да уживате на тие што знаат и умеат да направат добра атмосфера. Ги поканувам на сцената Next Time!